Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Тетово утрово го одбележи Денот на независноста на Македонија. Положија свежо цвеќе пред споменикот на револуцијата во центарот на градот и им го честитаа празникот на сите граѓани. Истакнаа дека годинава, за жал, нема организација од страна на локалната самоуправа за пригодно одбележување на денот. Денеска, заедно со Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Тетово, заедно со нашите активисти, поддржувачи, симпатизери, но и граѓани кои што сметаат дека е потребно да се чествува овој голем национален празник тука, пред Домот на културата Илјо Антески Смок, пред споменикот Жена борец, пред споменикот на паднатите борци, се собравме сите да го одбележиме овој голем национален и државен празник и да положиме свежо цвеќе во чест на сите оние кои што ги загубија своите животи во континуитетот на борба за да денеска живееме во самостојна Република Македонија. 8 септември 1991 година означува многу голем и важен датум, ден кога повеќе од 1 100 000 Македонци, односно македонски народ, излезе на референдумот и го даде својот глас за самостојна и независна Република Македонија. Ние денеска, 29 години после тоа, го чествуваме овој наш голем празник тука во Тетово, но за жал без поддршка и организација од локалната самоуправа. Континуитетот на борба за независна Република Македонија сметаме дека треба да продолжи и да се чествува и во Тетово, како и во останатите делови на Република Македонија, но сепак локалната самоуправа не изнајде можност за да на еден начин го испочитува овој голем празник. Оддавање почит за загинатите борци и полагање свежо цвеќе изврши делегацијата предводена од претседателот на Општинската организација на СДСМ, Бобан Видоески, пратеничката Фаница Николовска и советникот Живе Алексовски, со членови на Извршниот одбор на Општинската организација.